Од прифатниот центар Морија на грчкиот остров Лесбос, Националната организација за јавно здравје на Грција започнува со вакцинирање на мали сипаници и заушки на над 7000 деца сместени во бегалските кампови во земјава. Масовното вакцинирање ќе се спроведе во 17 кампови и прифатни центри, а започнува со 3000 вакцини во Морија и продолжува на островите Самос и Лерос. Дополнително ќе се вакцинираат и над 4000 деца во останатите кампови во цела Грција. Поранешниот британски премиер Тони Блер денеска изјави дека вирусот ковид-19 нема да биде елиминиран и оти Британците мора да научат да живеат со него. Тој исто така рече дека шансите се половина-половина дека Велика Британија ќе доживее заживување после вирусот во есен, но тие апсолутно неопходно да се подготви за тоа. Блер ја повика владата да го ангажира секој дел од инфраструктурата кој може да обезбеди за запирање на вирусот, за земјата да не се врати во карантин како што беше во март, април и мај. Владата на хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ и нејзината програма доцна синоќа ја доби довербата на парламентот. По целодневната расправа за вториот состав на кабинетот на Пленковиќ гласале 76 пратеници од вкупно 151, а против се изјасниле 59. Новата влада има 16 наместо досегашните 20 министерства, како и четворица потпретседатели Давор Божиновиќ, Здравко Мариќ, Томо Медвед и Борис Милошевиќ. Резултат је политичке сурадње, поне